Штипскиот пазар денес поцрвена од пиперки за ајвар. Најпопуларниот зеленчук во овој период од годината го имаше речиси на секоја тезга. Потрошувачката е поголема, останува на народ уште од пензиите и затоа е малку зголемена потрошувачката. Пипер продава се. Да, лично наше производство, од Кочани, од Горни Подлог, за 2 сата го продадов јас. Донесовме околу 120 килограми. Да, по 25 денара. Добро беше денеска. Наши се. Еве, колку имате од овие насадени? 5 декара. 5 декара има. Така, по колку цена ги продавате? По 30, 20, 25. Дали оваа година има ајварски пиперки или пак, за разлика од лани, е намалена? Има, пуно има. Ама и откупа има, откупа го зима. Потрошувачката на ајварскиот пипер одеше добро, иако на пазарот можеа да се слушнат и вакви мислења. Мислам дека уште рано. Уште е рано. Да. Нека мине половин септемвар или па на крајот на септемвар и така. Јас тога ја правам. Јас така планирам за мене. Ако има, има, ако нема, Боже мој, што нема и цар не ја. Како и да е, се денес на пазарот се вртеше околу пиперките. Зет пипер за нижење, за зимска, за пинџур. Не е многу скап, кој е мрз да работи, добра е цената. 40. Има, ја, сливи, компири, се има, всичко. Зеленчук, овоштие, добро е снабден, мислам, цените малку денеска, дали поради пензиите се покачени. Гледа се тоа, да, малку се покачени. Важно, има се, и понудувачка, има и потрошувачка. Поимите скапо и ефтино секој ги сваќа индивидуално, во зависност од тоа колку пари има во џебот. Оттука проценката за денешниот пазарен ден и заклучокот е лична работа, а цените изгледаа вака: домат 20,30, корнишони 30, пипер за ајвар 30, феферони 30, модар патлиџан од 10 до 15 денари парче, смокви 40, грозје 30, праски 30 и модри сливи од 30 до 40 денари за килограм.